Традиционално, утре манастирот Света Недела кај Штип, или попознат како Мирјанината црква, ќе биде посетен од илјадници граѓани. Сите се со заедничка цел. Со палење свеќи и молитва ќе побараат помош од Господа за решение на нивните проблеми, како на пример: И кои не може да зборат, кои не може да се женат, кои се малку со нарушено здравје. Пензионерката Дафина Миленковска 12 години служи во манастирот. Таа тврди дека молитвите на граѓаните се услишени од Господа и Света Недела. Има и пуно, па можда десетина фамилии што не се имале дечиња, сега си имат, како се доваѓале тука. Освен молитвата, најпосетени ќе бидат двата извори лоцирани до зидовите на црквата. Се е подготвено за утре, затоа нашиот соговорник со покана до сите граѓани. Покануваме на сите, кој може, кој сака, кој почитува религијата, да дојдат. Така. Да не посетат. Според апостолот Тома, кој не верувал во Христовото воскресение, првата недела по Велигден се нарекува Томина недела. Но што понатаму се вели во Светото Писмо? Во неделата после воскресението Христос се јавил на своите ученици повторно во Ерусалим, но ете и апостол Тома бил таму. Тој му рекол на апостол Тома: „Дојди и еве, види ги раните од клинците и бркни ја раката во реброто мое, и немој да бидеш неверен, туку верен.“ И затоа оваа недела посветена на светиот апостол Тома. Со утринската света литургија во манастирот ќе чиноначалствува брегалничкиот митрополит господин Иларион.